Дали има многу автомобили, како се справувате со Автомобили има премногу, ја овдека веќе сум два дена и се слуша, значи, сирени свират, брза помош не може да стигне овде до клиника. Премногу има возила, треба посебен паркинг да се направи само за клиникава, иначе вака не бива. Катастрофа. Катастрофа. Ни да излезеш, ни да влезеш. Брза помош тука може да помине сабајле? Може, сабајле. Е, се зависи кој е сабајле. До 8 или пред 8? После 8. После 8? Па може од кај, да речеме, онде од кај над Хируршко згора. За до овдека да стигне до оваа клиника хематологија, па ќе му треба едно 15 минути. Нема, нема тоа. Тоа е тоа. Плацот е многу мал, па гледате и уличинава сите полни. Не, не во ред. Ја живеам во Италија, овде не знам ништо, прв пат ја овде. Во Италија вакви работи нема. Хигиена нема кај нас. Кај нас. Граѓаните нема хигиена. Кај нас нема хигиена. Јас сум бил и Бугарија, сум бил и Словенија. Вакво не можеш да видиш. Апсолутно. И 1000 чистачи да има, не. Ако ние самите не ја држиме културата.